5 март е 64-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 301 ден. 1512 година е роден Герард Меркатор. Познат е како првиот човек кој што го има претставено светот на географска карта. Тој прв го употребил зборот атлас како збир на повеќе географски карти, со што го охрабрил Абрахам Ортелиус да го изработи првиот атлас во 1570 година. Меркатор исто така изработувал и глобуси. Во тоа време изработката на глобуси била во подем, а глобусите главно се изработувале од дрво со кое што се формирало форма на топка. 1827 година почина Алесандро Волта, чија заслуга е изумувањето на првата електрична батерија, Волтин столб, кој тој го изумил во 1799 година. Со овој изум Волта докажал дека електрицитетот може да се создаде по хемиски пат, со што ја побил преовладувачката теорија дека електрицитетот е создаден единствено од живите суштества. 1953 година во Македонија е организирана првата акција за доброволно дарување на крв. 1964 година почина Милтон Манаки, првиот македонски филмски снимател, исто така првиот филмски снимател на Балканот. Првите снимки ги направил во 1905 година. Носител е на Илинденската споменица 1903, на многу бројни награди, како и на наградата за животно дело во Пула во 1963 година. 1992 година Домот на младите 25 мај во Скопје го промени името во Младински културен центар. 1993 година авион од типот Фокер 100 на авиокомпанијата Палер Македонија, веднаш по полетувањето од аеродромот во Петровец кај Скопје, се урна. 83 лица го загубија животот.